There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We are a part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares, and their lives will be stronger and free. As God has shown us by turning stone to bread, and so we all must lend a helping hand. Кога почнавме да работиме, кога ни дојдоа еден куп на деца, рековме: „Добро, еве сега дојдоа децата, што понатаму?“ Единствено го имавме просторот, опремата ја добивме од USAID и толку. Немавме ни програма, не знаевме, значи, што понатаму. Меѓутоа, важно беше, ја имавме нашата визија, нашата мисија. Ја имавме целта, а целта беше подигнување на образовното ниво кај ромската популација. Меѓутоа, за кратко време сѐ си дојде, се зголеми бројот на луѓе, постојано се зголемуваше бројот на родителите, бројот на децата. Јас сум Небојша Мојсовски, вработен на проект на USAID, односно на неколку проекти до сега во мојата кариера. Еден од првите на кои што работев беше проектот за иницијатива на самопомош на заедниците, финансиран од USAID, од каде што, впрочем, и произлезе овој центар, кој што Сумнал го раководи успешно веќе неколку години. Почетоците на Сумнал ги знам многу добро, значи од, нели, оној прв ден кога планираа да го формираат овој центар и, нели, на планирањето како да функционира оваа организација. Во изминатите 5 години невладината организација Сумнал со својата работа постигна многу значајни резултати, но за нас како министерство една од најголемите придобивки, односно резултати што ги постигнала оваа организација е тоа што стана препознатлива. Прво препознатлива стана меѓу заедницата на Роми во населбата Топана, а потоа и пошироко, затоа што веќе имаат активности во Шуто Оризари и на други локални места во Скопје. Стана препознатлива помеѓу државните институции и секако помеѓу странските мисии и институции кои што работат во Република Македонија. Конкретно соработката на оваа невладина организација со Министерството за образование и наука трае веќе неколку години. Оваа соработка се остварува во делот на основното образование и тоа во две активности. Тоа се следниве. Едната е при опфатот на ученици Роми и нивно запишување во основно образование, а втората е со тоа што им помагаат преку нивните активности кои што ги реализираат во центарот, да ги задржат учениците во образовниот систем прво, а потоа и да им помогнат да постигнат одлични резултати. Добар ден, јас сум педагог во основното училиште Васил Младинов од Скопје, а претходно одделенски наставник во истото училиште долги години. Ова посебно го истакнувам заради тоа што сега како стручна служба во училиштето сме еден вид на мост помеѓу Сумнал како здружение и нашето училиште, односно волонтерите од Сумнал и нашите наставници, односно ученици. А како одделенски наставник активно учествував и директно бев вклучена во активностите што ги реализира Сумнал.